По хакерскиот напад, Фондот за здравствено осигурување го стави во функција системот Мое осигурување. Ова значи дека платените придонеси на осигурениците не се изгубени, а здравствените установи и аптеките имаат увид во осигурувањето на пациентите заклучно со денешен датум. До овој момент, Мој термин ги има преземено податоците заклучно со денешен датум, 20 февруари 2023 годинава. Сите платени придонеси од сите обврзници се евидентирани во Мој термин. Ова значи дека сите здравствени работници и аптеки имаат можност да го проверат статусот на осигурување во Мој термин. Соопштија денеска од Фондот за здравствено осигурување. Оттаму информираат и дека активно работат и на системот за исплата на плати, породилни боледувања и други рефундации. На ставање на системот во функција работат домашни и меѓународни експерти, а премиерот Ковачевски неодамна хакерскиот напад го квалификуваше како дел од хибридната војна против Македонија.